Најмалите се најдоа на удар на сезонските вирози и грипот. Во амбулантите секојдневно родителите бараат лекарска помош од педијатар за своите дечиња. Ги имаат типичните симптоми: покачена температура, кашлање, малаксаност, болки во грлото, кои во некои случаи се пропратени со диареја и повраќање, велат педијатрите. Да, во последно време ни е доста зголемена инцидентата на болни деца, особено деца кои имаат високи температури. Според клиничките слики, тоа се 99% се вирози, а само 1% прибаѓаат на другите, односно бактериски инфекции, например така наречен воспалено грло. Сега, од вирозите, кои моментално се присутни во нашата средина, се доста на број, и тоа грипот, или инфлуенцата, како што викаме, и короната, кои што одат со температури, меѓутоа присутни се и други вируси, како што се респираторен синцитијален вирус, аденовирусите, и обично овие вируси не одат со температура, меѓутоа даваат инфекции на долните респираторни дишења, тоест бронхити или бронхиолити кај помалите деца. Сега многу е тешко да направиме диференцијална дијагноза меѓу сите тие вирози, бидејќи во суштина сите имаат слична клиничка слика, сите даваат симптоми од респираторниот систем и диагнозата е многу битна да се направи, сепак од прилика да знаеме нели зашто станува збор. И тоа секогаш го правиме според симптомите, според искуството што го поседуваме како лекари и спрема клиничката слика, значи зборувам за првиот преглед. Тогаш, кој ќе ги направиме сите тие три работи кои ќе ги земаме, можеме да имаме некоја смерница, ориентир за што станува збор. Обично, дали во прв момент ги тестираме децата за корона, тоа можеме да го направиме, меѓутоа обично ако имат во семејството корона, може да се тестира децата со брз тест или со PCR тест. Како што реков, но сега моментално не е само короната присутна, значи реков еден огромен број на разни вирози се присутни. И симптомите се обично, како што кажав, од горните респираторни симптомите се обично, како што кажав, од дишните патишта. Најголемиот дел од децата ги поминуваат вирусите без компликации, но има и случаи кога развиваат бронхит или пневмонија. Со оглед дека се наоѓаме во ковид пандемија, а грипот и коронавирусот развиваат слични симптоми, на децата кои доаѓаат на оделенијата со такви тегоби, им се прави тест за ковид. Периодов и во Струмица има регистрирано голем број позитивни деца на COVID-19.